Биди како мене, користи ја корпата, биди суперхерој, чувај природата. Мисли денес за подобро утре. Рециклирај, редуцирај, реупотреби. Ова се дел од пораките кои ќе ви паднат во очи кога ќе си купите кифла или друго пециво. Валкано или чисто, не исто, е насловот на еколошкиот проект кој го реализираат ученици од четврто одделение од основното училиште Свети Климент Охридски од Битола. Ова е интерен проект на училиштето, на нашето училиште, во кој се ангажирани наставничката Билјана Печипајковско, четврто пето одделение, и локален бизнис сектор кој на заедничка иницијатива заедно со учениците напишаа екопораки, кои екопораки се испишани на хартиите каде што се продаваат кифлите, и денес учениците ги продават со тоа што ќе се разви еколошката свест не само кај учениците, него и во пошироката јавност. Во пекарата Булевар на Булеварот 1 мај, учениците им помагаа на продавачите. Купените производи беа во специјално направени кеси со еколошки пораки. Целта на овој проект е право да ја развиеме еколошката свест кај учениците, но со надеж, со баш со овој проект дека тоа ќе го направиме и со пошироката јавност. Значи започна се уште на почетокот на учебната година. Голема благодарност до родителите на овие ученици, директорката која што го поддржа проектот и нормално бизнис заедницата БК Маркет и Булевар Бекери. Идејата е да се поттикнат и останатите да внимаваат на животната средина.